Државниот архив не го издржа ниту синокешниот дожд. Утрово вработените налози ги кренала и неонката преку која течело вода. Стравуваат од пожар. Алармантна е состојбата, велат. Екипата на Канал 5 денеска го посети архивот. На шестиот кат каде се чуваат вредните документи од нашата историја се уште капе. Кофите не престануваат да се полнат. Серијата со нови епизоди продолжува. Со доза сарказам, вели директорот Кирил Петров. Синоптичарите за овој викенд најавуваат дождови. Вработените и овој дождлив викенд ќе го поминат со џогери и кофи за спас на националното богатство. Оваа серија продолжува со нови епизоди, меѓутоа се работи све за истото. Значи, со било кој врнење на дожд, ние тестуваме во однос на чистењето на водата и сфрлањето незино од депото. Истото тоа ќе го правиме и за време на викендите, како и до сега, од причини што јас и во една моја изјава кажав дека нема да дозволам да се уништи макар и една хартија, едно ливче од ова наше национално богатство. Велат во постојан контакт се со надлежните очекуваат решение за горливиот проблем. Се уште со став да се вратат во старата зграда, бидејќи таа е најбезбедна. Но додека тие бараат да се вратат во старата зграда, владиниот портпарол вчера изјави дека владата е во потрага по соодветно решение. Кога и каде ќе се премести архивот со вредните документи се уште не се знае. Директорот со апел, решение да се изнајде што е можно побрзо. Верува во исправна одлука на владата. Страшната глетка во архивот ги запали и социјалните мрежи. Граѓаните преку интересни фотографии со подсмев нудат решение за скапиот објект на археолошкиот музеј. Додека вработените го чекаат решението од владата, кофите и џогерите им се единствено оружје во борбата со дождот кој ни ја уништува историјата.